Состојбата со ковид-19 во сите објекти на детската градинка Павлина Велјанова е стабилна, информираше денеска директорката Едита Миткова. Таа додаде дека мал дел од дечињата кои што се запишани во моментот не ја посетуваат градинката, односно во моментот градинка посетуваат само 80% од запишаните деца. Па денеска во Павлина Велјанова во сите пет објекти имаме присутни околу 80% од дечињата што се запишани на листата на Павлина Велјанова. Тоа се во сите објекти, така да моменталната ситуација е добра. Во моментот немаме ниту една воспитна група што е во изолација. Сите вработени се присутни на своите работни места, дечињата се присутни. Имаме отсутни деца по разни причини, пријавени како настинка, потоа деца што се вакцинирани се повлечени дома, деца кои во моментот Информации дека има регистрирано две позитивни дечиња од коронавирусот од градинката Павлина Велјанова не се точни. Мал дел од дечињата се во изолација поради позитивен еден од родителите. Инаку вработените во градинката ги почитуваат мерките за заштита од вирусот.